Почитувани граѓани, овде, на ова место, градоначалникот Ристевски вети изградба на современ безистен со деловни простории и подземен паркинг. Превземените обврски на општина Прилеп требаше да се реализираат до крајот на 2014 година. И еве, на два месеци пред крајот на рокот, наместо започнување со изградба на современ деловен простор, во центарот на градот гледаме една огромна рушевина која преминува во депонија и ништо повеќе. Ништо од капиталниот проект вреден 10 милиони евра. Ги нема најавените 150 вработувања. Никој не знае каде е приватниот инвеститор на кого по пат на лицитација му беше доделен овој атрактивен простор од 1600 метри квадратни во строгиот центар на градот. Дали е точно, дали поради односот на локалната власт се премислил за оваа инвестиција, иако е веќе сопственик на земјиштето? Очигледно дека власта на ДПМНЕ нема волја и капацитет да обезбеди комплетно уредување на просторот, уште помалку да изгради нов трговски центар. Бизнис интересите на владеачката партија се над интересите на граѓаните. Градоначалник Ристевски, на прилепчани им должите одговор. Каде ја видовте економската логика со рушењето на дуќаните на јавното комунално претпријатие Пазари, кои носе огромен приход за претпријатието, а заради што сега истото е на работ на колапс? Почитувани, СДСМ бара ВМРО, ДПМНЕ и Маријан Ристевски веднаш да запрат со расфрлањето на општинскиот имот, кога не се способни да ги исполнат и наједноставните обврски кон инвеститорите кои незаприливо бегаат од Прилеп.